Дали би излегле да гласате на референдумот? Да иде напред. Ќе гласам. Сигурно. Да, ќе излезам да гласам. Па, сметам дека што поголема излезност има на гласањето, дека тоа едноставно за наша држава се работи и ние треба да одлучиме. Па, зависи спрема прашањето какво е и за што се однесува. Дали сме за во НАТО и ЕУ, да го смениме името, многу тешко. Тешко прашање и уште потежок одговор. Па ја лично не сум. Не би сакал да испаднам да гласам. Ако го сменам името, не би сакал. Не. Зошто? Моја ствар. Секако. Зошто? А колку пати сме имале до сега референдум, за да не излеземе? Тоа е демократско право, обврска. Секој треба да излезе, да си го каже својот став за, против, воздржан. Има многу опции. Нема потреба да искочам, зашто може да си го прават тоа они како што ќе кажат. Ќе излеземе и се согласувам и со јазик и со све. Како можеме ние да се прилагодиме со цел свет, а не можеме со комшиите да се прилагодиме? Не измеша политиката, народот го омразија. И што направивме? Да, ќе излезем. Тоа должност ни е. А како ќе гласам, тоа е наша работа. Да, да. Сега тоа е граѓанска должност и мора да се изјасниме што како е. Тоа е. Зашто да не? Зашто да не? Свое право ќе си го искажеме. Тука, мислим, не може никој да ти го скрати правово. Секој си има свое право, дали ќе биде за или не. Тоа е лично наше право.